Славенка Влахчева е првата современа медицинска сестра која го основала првото медицинско училиште во Македонија. Родена е на 18 декември 1900 година во Штип. Во родниот град завршила шест класа гимназија и своето образование го продолжила во Белград, во училиштето за сестри нудилки, основано од Црвениот крст, тогашното Министерство за здравство и Фондацијата на Рокфелер. По завршувањето во првата генерација на сестри нудилки, Славјанка станала првата Македонка медицинска сестра. Во 1924 година се вратила во својот роден град Штип за да работи во туку што отворената маларична станица. Во 1930 година доаѓа во Скопје да работи во антитуберкулозниот диспанзер преку зима, а во летниот период помага во лекувањето на болните од туберкулоза во село Ѓубанци. Таа има особена заслуга за воведувањето на патронажната служба и спроведувањето на БЦЖ вакцинацијата. Во периодот на Втората светска војна, иако не била партиски поврзана, помагала во набавувањето на санитетски материјал и лекови преку повредените партизани. Во борбата за ослободување на Скопје и се придружува на 14-тата Народно-ослободителна ударна бригада Димитар Влахов, каде што помагајќи им на ранетите и самата била ранета. По ослободувањето од Министерството за народно здравје добива задача да отвори училиште за медицински сестри во Скопје. Славјанка Влахчева го отвара првото училиште за медицински сестри во 1945 година и е именувана за прв директор. На оваа функција останува до крајот на школувањето на првата повоена генерација на медицински сестри во Македонија. Во 1947 година, Министерството за народно здравје ја поставува за началник со задача да ја прошири мрежата на медицински училишта низ целата земја. Отворени се училишта за акушерки, забни техничари и помошници аптекари, нови лаборатории, а подоцна и училиште за санитарни техничари. Од 1950 година, како началник на Одделението за борба против туберкулоза, учествува во отварањето и работата на Клиниката за туберкулоза „Наковски“ во Охрид, Специјалната болница за туберкулоза во Битола и БЦЖ службата за работа на терен. На предлог на Црвениот крст на Југославија, Славенка Влахчева, Иванка Караѓозова, Ружа Стојанова, Ленче Кепева и Цвета Хаџи-Василева се петте Македонки кои добија едно од најголемите признанија во светот за хуманост, медалот Флоренс Најтингейл. Славјанка Влахчева починала во Скопје на 4 април 1988 година.